Со тоа што секој издание на утрински зрак го започнуваме со сервисните информации од вработените во информативниот центар на АМСМ, за тоа каква е состојбата на магистралните и регионалните патни правци во земјава, меѓутоа знаете дека нивниот опсег на работа е многу пообемен. Денеска ќе имате можност да слушнете многу повеќе за нивниот начин на работа, особено во овој есенско-зимен период. За таа цел во нашето студио е госпоѓа Росана Петревска, која што е потпарол на Автомотосојузот на Македонија. Добро утро и добро ни дојдовте повтор пат во нашата утринска програма. Добро утро и драго ми е што еве повторно се гледаме и ќе се видиме со вашите гледачи, каде што ќе споделиме корисни и продуктивни информации кои се надевам дека ќе помогнат за поголема безбедност на сите возачи и сите учесници во сообраќајот. Така, овој пат ќе зборуваме за овој есенски и зимен период, за тоа дека зимската опрема на возилата е задолжителна од 15 ноември овој месец започна и ќе трае до 15 март. Ајде да им кажеме на сите оние возачи кои што немаат искуство или се почетници, што е потребно да поседуваат во своите возила? Значи, во Законот за безбедност во патниот сообраќај децидно стои дека граѓаните на Република Македонија во периодот од 15 ноември до 15 декември треба задолжително да имаат зимска опрема во моторните возила. До сега, значи, до минатата година, во законот беше децидно кажано дека луѓето треба да имаат зимски гуми, што подразбираше, значи, певматници со длабочина на шарана гума од 4 мм и задолжително поседување на синџери во моторното возило кога патуваат надвор од локалното градско подрачје, односно кога патуваат на некој од зимските планински туристички центри. Она што е новитет од минатата година, значи со промената на законот од 2015 година, под задолжителна зимска опрема се подразбираат независно дали се летни или зимски гумите, битното е дека шарата на длабочината на певматникот, односно гумата, да изнесува 4 мм, значи на самата гума има една звездичка каде што пишува колку милиметри е длабочината на гумата и доколку таа 4 мм тие може да ја управуваат и да имаат синџери во возилото, независно дали патуваат, значи дали се во локално градско подрачје или патуваат на некој од зимските, односно планинските превои. Така да законот е дециден во контекст на оваа работа, АМСМ континуирано ги известува и ги потсетува граѓаните за да се грижат за нивната безбедност, затоа што особено во зимскиот период кога имаме зголемена магла, дожд, значи временските услови се многу потешки. Сега снегот ќе ни дојде. Апсолутно се согласувам. Ги потсетуваме дека треба моторното возило да го подготват за зимски услови. Значи покрај оваа задолжителна опрема која законски тие треба да ја имаат, ние ги советуваме да направат превентивен технички преглед на моторното возило, односно да го подготват за зимски услови, значи да видат како работат, односно дали се исправни нивните светлосни уреди на возилото, затоа што во овој период кога имаме магла, најбитно нешто на возилото е да биде како што треба и да има добра функција се светлата. Ги советуваме да проверат антифриз во возилото дали има, да стават ако немаат сопирачките, односно кочниците во каква состојба си така натаму. Значи едноставно таа технички исправност на моторното возило да биде подготвена за зимскиот период, затоа што искуството кое АМСМ го има во изминатиот период, за разлика, значи правам компарација во однос на минатата година кога имавме во западниот дел на Македонија една невреме кое случајно се случи, каде што граѓаните кои патува се најдоа во една, да кажам, условно кажано, зимска бура и останаа на патиштата и тоа траеше малце подолго. Буквално се соочивме со фактот дека луѓето одат неподготвени на пат, односно тргнуваат неподготвени, затоа целта на нашите овие медиумски појавувања во медиумите е да ги потсетиме дека кога патуваат, значи особено надвор од градот од каде што живеат, задолжително во возилото во зимски период да имаат цел резервар на гориво. Зошто го велиме тоа и го потенцираме во јавноста? Затоа што ако не дај Боже се случи сообраќајка на пат, има застој, ако треба да почекаат половина час, возилото мора да работи за да работи климата, за да им биде топло. Со оглед на ниските температури кои се надвор, тоа брзо се троши и ако имаат помалку гориво, тоа може да се потроши да останат на сред пат без гориво. Она што ги советуваме задолжително да имаат кебенце, да имаат лопата во возилото, да имаат спреј за одмрзнување на вратите, спреј за одмрзнување на шофершајмната, бидејќи во зимско време може истата да замрзне, за да може добро да ја исчистат, да имаат
гребалка за да може стаклото на возилото да се исчисти и секогаш советуваме да го исчистат возилото, па да влезат, па да го управуваат. Истото зборувам кога врне снег и кога имаме зимски услови, отежнати услови на патот. Така да граѓаните сметам дека сериозно си го сваќаат ова прашање, бидејќи не се работи само за нивната лична безбедност, значи егоистички да не ја гледаме работата, затоа што тие во нивното возило ги возат нивните деца, нивните родители, нивните пријатели, нивните најблиски, така да кога станува збор за безбедноста во сообраќајот, знаеме дека животот нема цена. Така. Како граѓаните можат да закажат преглед на нивните возила, еве и тоа исто така е битно да им го кажеме. Вие како Автомотосојуз на Македонија нудите и бесплатен преглед за членовите. Ајде малку да кажем и за тоа. Со оглед дека сме во градот Велес, ние задолжително во текот на летниот и зимскиот период за нашите АМСМ членови, значи оние кои поседуваат една од нашите картички, независно дали станува збор за класик, Европа, премиум или бизнес картиците, зависно кој таргет на популација се дел од нашето членско семејство, бидејќи се таргетирани нашите членски картички, тие може да закажат на 3181 181, тоа е контакт центарот, односно инфолинија на АМСМ, каде што ќе закажат свој термин во текот од 15 ноември до 15 декември, значи ние имаме еден месец акција каде што нашите членови може да дојдат во сервисот во Велес и во Скопје, тие што се од Скопје, да направат зимска подготовка на моторното возило, која тај им е бесплатна. Зборувам бесплатна за она што треба да се направи, доколку се констатира некаков дефект на возилото и истиот треба да се отстрани, во тој случај, значи, ќе си го платат по членска цена, односно по бенефициите кои ги нуди членскијата картичка која тие поседуваат. Така да сметам дека ние континуирано во медиумите, во јавноста, апелираме до граѓаните, се грижиме за сите граѓани, особено за нашите членови. Нашиот слоган вели дека ние се грижиме за сите, но за нашите членови секогаш добиваат многу повеќе, со тоа што ќе направиме техничка подготовка на нивното моторно возило и со тоа тие ќе бидат сигурни кога ќе тргнат на пат дека ќе имаат безгрешни патувања. Така. Кој се може да стане член и дел од Автомотосојузот на Македонија? Ајде и за тоа малце да кажеме. Верувам дека сите оние кои што не гледаат можеби се заинтересирани да станат член од Автомотосојузот на Македонија. Така, значи она што ние сме компанија која 70 години е присутна во областа на автомобилизираниот сообраќај и сме лидери во оваа област. Сметам дека довербата и оној традиционална нишка кај населението и она лојалност која ни ја даваат како наши континуирани и секојдневни членови и корисници на нашите услуги, укажува на фактот дека ние мора да се грижиме за нив и да смислуваме одредени кампањи, акции, производи да нудиме за граѓаните и за нашите клиенти, се со цел да ги привлечеме од една страна, но и да ги задржиме. Членството е гордост на АМСМ и тоа представува чадор на обединување на услугите кои ги има АМСМ, бидејќи знаете дека во Автомотосојузот, значи ние од давање на сервисни информации, каде што вие секојдневно во медиумите ги добивате на добро познатиот број 1 55 55, оние кои патуваат низ патиштата, ако не Божен се случи сообраќајна несреќа, дефект на моторното возило и така натаму, го комуницираат 196 телефонскиот број за да им се даде соодветна помош, бидејќи ние имаме законска обврска да возилата кои се на регионалните и магистралните патни правци го попречуваат сообраќајот дека треба да ги отстраниме, така да имаме mobility broker, значи даваме осигурување на нивните возила, за нивниот тимо, станица за технички преглед, зелена карта и така натаму. Сега ги зборувам услугите кои ние ги имаме, центарот за возила, значи хомологација и така натаму. Овие услуги се дел од нашиот систем. И сега тоа што го соединува членството и што не прави нас различни од другите, што сите овие услуги ние ги имаме ставено како низа на услуги и бенефиции кои граѓаните кога ќе ја купат АМСМ картичката ги добиваат по одреден подпус, а некои од овие услуги ги добиваат бесплатно. И сега она што вие ме прашавте како може да се стане член. За АМСМ член да се стане треба само да се купи членството. Ние имаме и онлайн продажба на членството на нашата веб страна АМСМ.мк. Значи со еден клик
дали од нивниот паметен телефон, нивниот лаптоп, компјутер, независно, тие можат и онлайн да го купат членството. Не мора да одат во нашите станици за технички преглед, бидејќи членството го се продава исклучиво во станиците за технички преглед. Еве за Велешани, тие може да го направат во нашето друштво во Велес, да отидат таму да го купат, но оние кои сакаат можат да го направите и преку интернет. И сега, она што сакам да кажам во однос на членството како производ, ние го имаме таргетирано врз основа на патувањата кои ги имаат граѓаните. Со оглед на фактот дека поголем дел од популацијата патува само во Македонија. Така. Ние имаме производ кој се го нарекуваме класик членство и се однесува за сите оние кои патуваат во Македонија. Вредноста на таа картичка изнесува 21.000 денари, значи ние им заштедуваме толку пари доколку имаат потреба да искористат дел од тие услуги, што навистина е еден голем чекор кој покажува и ти дава сигурност како граѓанин кога тргнуваш на пат. Оние кои патуваат често во Европа, затоа што имаме и такви, нели, со визната либерализација пред неколку години, ние како компанија седнавме и размислувавме што треба да направиме за нашите граѓани кои со автомобил патуваат во европските земји, бидејќи кога патуваат наши луѓе надвор од нашата земја, на пример одат за Австрија, Германија, независно, не го знаат јазикот, ако не де Боже се најдат на отворено небо, имаат дефект со возилото, не де Боже сообраќајка, што ќе прават, каде ќе се обратат, бидејќи АМСМ веќе од 93-та година е рамноправен член од Република Македонија во Меѓународната автомобилистичка федерација ФИА. Значи ние имаме меѓународна кореспонденција со сите автомото туринг клубови од Европа, значи комуницираме и соработуваме, така да нашите членови кои имаат картичката Европа премиум, која важи и за територија на Република Македонија, но и за Европа. И, например, ако на некој му се случи, не знам, во Германија некаков проблем, значи тие комуницираат со контакт центарот на АМСМ, а АМСМ и луѓето, нашите агенти од АМСМ имаат кореспонденција со германскиот клуб АДАЦ, каде што прават комуникација, односно се договарат што е најдобро за тој клиент или за тој човек што се наоѓа на пат и му се случило нешто, дали ќе има хотелско сместување, дали ќе му се поправи возилото, дали ќе му се отшлепа возилото и така натаму. Има одредени бенефици до одредена километража бесплатно, над таа километража се наплаќа по членска цена и верувајте, особено кога станува збор за европските земји кои се патува надвор од Македонија, со оглед на висината на цените, овој производ и оваа картичка е една од најпосакуваните и можам слободно да кажам една од најпродаваната и затоа ние кога имаме одредени акции, особено во летниот период кога нашите граѓани интензивно често патуваат, во зимниот секако, но во летниот е поизразено, тоа го покажува искуството досега. Европа премиум ја ставаме, значи и со оние меѓународни документи кои им се неопходни потrebни за да напуштат државата и верувајте дека праксата покажува, бидејќи членството во АМСМ функционира од кога постои АМСМ, но изминативе години тоа се усовршува, се адаптира на овие современи трендови. Значи ние бевме првата компанија во Македонија која направи мобилна апликација со оглед дека нашата дејност и работа која работиме укажува на потребата на граѓаните дека нашите сообраќајни информации за европските патишта, за тоа што се случува на магистралните регионалните патни правци во државата и се потребни на граѓаните, ние го следиме трендот и сакавме со еден допир од нивниот паметен телефон преку нашата мобилна апликација АМСМ која бесплатно може да си ја спуштат, ги добиваат сите оние информации кои им се потребни и во зависност од тековниот период ние ги подсетуваме. Еве сега е актуелна зимската проверка на моторните возила, значи сите кои имаат паметни телефони, кои имаат спуштена оваа апликација, со еден допир, значи добиваат известување дека таа почнува. Дури ние имаме систем направен за нашите корисници, значи за базата на тие на што се наши членови, каде што имаме база на податоци, на нивните паметни телефони им праќаме SMS порака каде што ги информираме дека во периодот од 15 ноември до 15 декември може да искористат оваа услуга и верувајте дека ние сме во интерес на нашите клиенти, на граѓаните генерално и ова што јас го кажувам се надевам дека ќе представува мотив за оние кои не се дел од нашето членско семејство да станат, бидејќи верувајте многу е полесно кога професионален тим се грижи за вашата безбедност, отколку кога вие самите ќе се најдете во нелагодна ситуација и не знаете како да изреагирате. Јас велам нашите колеги од кои работат 24/7, тоа се нашите жолти ангели кои на лице место нели по патиштата одат и им помагаат
на граѓаните. Кога ќе се најдете во таква ситуација, верувајте, многу сите ние ги посакуваме и тој професионален тим јас го поздравувам и сум горда на моите колеги што им даваат таква помош на граѓаните, а фидбекот од задоволството на луѓето со кои... Токму тоа ми беше следното прашање. Колку се задоволни од услугите граѓаните? Што вели вашето искуство? Со оглед на тоа дека ние имаме сектор за грижа за корисници, каде што нели во текот на одредена услуга која тие искористиле кај нас, веќе имаме агенти кои се јавуваат и нели одреден прашалник го пополнуваат во смисла на тоа колку се задоволни од услугата и така натаму од време трењето, бидејќи ние во нашето работење имаме стандард од 45 минути каде што од кога ќе се јавите за интервенција, дали е помошна пат или шлепување, ама само возилото треба 45 минути најдоцна да биде на лице место каде што се наоѓате, во зборувам за територија на Република Македонија. Показателите укажуваат дека граѓаните се задоволни, не даваат секогаш позитивни насоки и критики во смисла што да подобриме, што да направиме, не мотивираат да работиме во контекст на тоа на ништо ми е потребно. Покажува во изминатиот период дека сакаат подароци, ние во соработка со осигурителните компании благодарение на нашето мобилити брокерско друштво им возможуваме да добијат и одреден подарок зависно од која компанија земаат осигурителна полиса. Некои од компаниите даваат во меѓусебна наша соработка со нив и одредени подароци, така да гледаме да нивните потреби и нивните желби ги задоволиме и нас што ни е најбитно кога луѓето ги излезат од АМСМ, независно дали од Велес, дали од Скопје или од другите градови низ Македонија, да излезат со насмевка и кога ќе патуваат да бидат задоволни од тоа што ние сме го направиле, затоа што во безбедноста во сообраќајот нема импровизација. Така. Заврши летниот период, а сега ни следува и зимата. Сите оние кои што сакаат да отпатуваат некаде еве за новогодишните празници, за божикните празници, што ги советува Автомотосојузот на Македонија како да се однесуваат надвор од границите на Македонија? Првенствено, кога патуваат надвор од Македонија, она што прво ми паѓа лично мене на памет е да ги посоветувам да се информираат за државата каде што патуваат. Што значи тоа? Да обезбедат сообраќајни информации во смисла. Пример, ако патуваат за Виена, Шпанија, независно, значи колку е цената на горивата, колку е цената на патарините. Значи да се направат една калкулација од збирот на тие информации кои ние ги даваме, да се информираат кога започнува зимската опрема таму, затоа што еве на пример во месец октомври во некои европски држави поседувањето на зимска опрема почнува во порано еден месец, така да секогаш кога патуваат, јас велам нека се јават во АМСМ на добро познаниот телефонски број 15555, каде што ќе си добијат конкретни сообраќајни информации за земјата каде што патуваат. Но тоа е првото нешто што јас би ги советувала. Второто нешто е кога одат надвор од Република Македонија, задолжително со себе мора да знаат дека треба да поседуваат неколку меѓународни документи кои им се задолжителни за да ја напуштат нашата граница. Меѓународната возачка дозвола е една од клучните, бидејќи националната возачка дозвола тие користат само на територија на Република Македонија. Кога излегуваат, тие мора да имаат и националната возачка дозвола и меѓународната. Всушност меѓународната возачка дозвола представува препис на националната возачка дозвола. Тие одат во комплет. Сега она што е значено да се каже дека меѓународната возачка има важност од 3 години, но доколку исклучок имаме ново правило, националната возачка дозвола истекува пред овие 3 години, тука завршува и важноста на меѓународната. Значи тие две работи мора да се знаат. Доколку немаат возило во нивна лична сопственост, во тој случај задолжително да се извади одобрение за управување на туѓо моторно возило по странство или помеѓу нас населението познато како полномошност за управување туѓо моторно возило, каде што треба да бидат присутни и корисникот и сопственикот на моторното возило. Тоа одобрение трае 1 година, има право значи да го користи корисникот на тоа возилото, сопственикот значи има право 1 година да му го даде, доколку има потреба од повеќе ќе извадат следната година повторно ново. Зелениот картон секако, патничкото осигурување да не го забравиме исто така. Така да зелената карта, патничкото осигурување, полномошното, меѓународната возачка дозвола и она што ние ги советуваме е секако членството, да имаат оние што патуваат во Европа премиум, оние што патуваат во Македонија да се имаат класи картичката, затоа што 24/7, 365 во годината некој да ви е достапен и да се грижите за вашата безбедност, верувајте, е привилегија во денешно време. Така.
Следното прашање би ве прашала, еве, да кажеме што најчесто им се случува на сите оние кои што патуваат надвор од земјава, кои се оние најчести незгоди, што вели вашето искуство? Од минатата година, кога ги разгледувавме случаите што се случило на клиентите, во летниот период има многу интересни јавувања, да, каде што се јавуваат и не прашуваат во смисла сега ова малце наш како шега треба да го сватиме. Се јавува една госпоѓа и вели јас заминувам на одмор, кој ќе ми ги навади цвикињата, дали може вика вие да се погрижите за истото. Така да луѓето, кога станува збор за АМСМ, јас ги разбирам дека првата нивна перцепција и првиот нивен впечаток е дека тоа е една компанија која се грижи апсолутно за се што се однесува за нив. Значи, ние се грижиме за нивната безбедност, тоа е многу битно да го потенцираме. Во зимските услови најчесто, значи ние имаме најзголем обем на работа во летниот период, значи во оние пикови кога луѓето одат на одмор, значи јуни, јули, август, септември исто така, но обемот во јуни, јули и август е многу голем. Како и сега овој зимски период, значи пред новогодишните празници, кога учениците се распуштаат, кога се на зимски распуст, кога луѓе патуваат на некои од нашиве центри, дали одат во Маврово, дали одат Банско, Копоник и така натаму, тогаш имаме најголем обем на сообраќај. Или кога ќе заврне првиот снег. Значи тогаш контакт центарот во АМСМ, значи јас лично еве ако сакам да се јавам, значи сите линии се зафатени, сите се јавуваат, сите бараат информации, значи мене лично ми се случувало да отидам баш да видам како колегите се наоѓаат во тој временски период. Јас навистина од страна гледано имаме се сочувам со една гледка каде што гледам дека навистина луѓе се јавуваат медиуми, се јавуваат клиенти, се јавуваат граѓани кои ги интересира, патуваат, дали има снег, дали нема, пуштена е границата, колку време се чека, не се чека и така натаму. Значи имаме секојдневни јавувања, секојдневни ситуации, меѓутоа јас можам да извадам случката минатата зима кога во западниот дел од Македонија имаше, значи за сообраќајка се случи, па голомразица, па не можеше да се вози така натаму, каде што имавме една бремена жена во возилото со нејзиниот маж, каде што токму имаа ситуација да немаат доволно говор во возилото, а бидејќи многу долго време требаше да се исчисти патот, навистина беше снежна бура, условно да ја кажам, временските услови не дозволува да тоа толку брзо и се реши, мораше значи да има време и особено во оној период од денот ние ги советуваме во зимскиот период утринските часови, ноќните часови да ги избегнуваат граѓаните за патување, најдобро е да се патува нели после тамо 12 часот кога малце ќе пушти времето, ќе биде малку потопло. И се случи, имавме ситуација каде што бремена жена во кола, ладно, веќе не може да издржи, значи тука сме и дале помош, сме ја згрижиле, сме ја во однос на да биде безбедна, сме ја пренеле во наше возило каде што ќе се стопли така натаму, значи ние гледаме да излеземе во пресред во тие несакани, затоа што ние одиме на терен кога им е расипано возило, кога ги вставило возило на пола пат, кога имале не да боже сообраќајка, тогаш сме ние првите кои на лице место им помагаме на граѓаните. Најразлични случаи има, интересни. Со кој проблем најчесто се соочуваат? Ете, да кажеме и за тоа. Имаме ситуација кога немаат гориво и бараат да им се донесе гориво. Тоа е најчесто? Зимно време, јас сум феминистка и многу е тешко една феминистка да признае дека жените да го стартуваат возилото. Не ми пали колата, па што треба да направам? Има ситуации каде што паркирано ми е возилото тамо и тамо, не можам да извадам од паркинг. Дали ќе може да дојде некој од вашите служби да ми... Значи имаме такви ситуации. Наши членови се лојални корисници, оди наши. Реагираат одма. Да, ние ќе отидеме на лице место, ќе извадиме на господјата возилото за да може да продолжи да си вози. Имаме ситуација кога многу често се случува да махинално излезат од кола, затворат колата се затвори и клучото станува внатре. Да, тоа е нешто најлошо и минем стима случај истото. И се јавуваат, што ќе правам, паника ќе фаќа, ми се затвори возилото, клучот ми остана внатре, како ќе патувам, што ќе правам? Така да жолтите ангели доаѓаат во рок од 45 минути, го решаваат тој проблем и нема никаков проблем, значи од една загриженост, од една
панична состојба, кога ќе се појават нашите жолти ангели, некако луѓето се смируваат, психолошки им влијае тоа, кога ќе им го решат проблемот, значи се презадоволни, така да има разни ситуации, различни потреби, меѓутоа ова се првите неколку што ми паѓаат на памет, кои изминатиот период најчесто се јавиле и побарале помош од нас. И секако многу се јавуваат за сообраќајни информации, особено за многу имаше дилема околу тоа дали треба меѓународна возачка или не треба меѓународна возачка, затоа што нели сега со новата возачка дозвола која имаат, цена дека со истата може да патуваат надвор од Македонија без да ја поседуваат меѓународната. Или па имаме ние потпишано некои меѓународни конвенции во одредени држави, меѓутоа тоа се однесува за луѓе кои имаат привремен престој во одредена држава. И тоа им направи голема забуна и мислеа дека во тие, пример, 10 држави каде што немаат потпишани некои меѓународни конвенции, дека не треба да носат меѓународна. И тука имавме доста јавувања, доста прашувања, дали треба, ама не треба. И тука се објаснувавме, им кажувавме и нашите јавувања и во Васкева, гостувањата по медиумите беше токму да покажеме дека меѓународната е задолжителна за сите оние кои туристички патуваат. Оние кои имаат привремен престој, значи треба да се констатира во која држава и колку време и право имаат да бидат со националната возачка дозвола да го управуваат моторното возило. Така да, значи имаме различни ситуации, верувајте на нашите колеги од контакт центарот, им е многу интересно, навистина напорно, особено во тие пикови ние кога ги кажуваме, затоа што имавме не можам да кажам точна бројка во односната статистика колку телефонски јавувања во еден ден сме имале, меѓутоа кога анализите ги правеа колегите од IT секторот во тој период кога беше тоа зимско невреме, на вистина телефоните на АМСМ и тоа како звоне и тоа како имавме многу зголема момент на работа. Така, АМСМ секогаш има безброј активности. Ајде да кажеме што можеме да очекуваме еве во овие новогодишни празници кои што ни следат. Какви се активности ќе ни понуди АМСМ? Ние во текот на една тековна година аплицираме во грандови на ФИА, каде што сакаме да партиципираме и да учествуваме и да добиеме некои од тие грандови за поголема безбедност во сообраќајот. И при тоа наредната година, значи за една година унапред се аплицира, за да го добивате грандот. До сега сите апликации што сме ги имале, еве да се пофалиме дека сме ги добиле и минатата година нашиот проект кој го реализиравме за велосипедите беше пофален за еден од најуспешно реализираните проекти на локално ниво од страна на ФИА, што за нас представува голем мотив во работата. Оваа година таргетот и оној проект што беше значен што го реализиравме беше за апострофот беше ставен на децата и користењето на детските седишта во автомобилите. Така да ние во текот на една тековна година организираме различни, прво таргетираме различни целни групи, имавме возачи, пешаци, велосипедисти, сега имавме мајки и деца, односно родители за детски и користење на детски уреди. Значи секоја година третираме различна целна група и организираме различни акции. Оваа година посетивме 18 градинки, државни градинки на територија на град Скопје, каде што правевме едукација на родителите и потенциравме која е важноста и колку е битно таков детски уред да се има во автомобилот и дека 70% го зголемува безбедноста на детето, односно ја намалува смртноста во случај на сообраќајна несреќа. Така да споделивме некои корисни информации, ги едуциравме во однос на тоа прашање и еден од битните проекти кои оваа година ни беше од септември месец и до месец декември треба да трае. Официјално ние веќе го завршивме сега некои останати административни работи во однос на ФИА што треба да ги дадеме како извештај од тоа што сме го сработиле, беше во контекст на овој проект. Наредната година исто така се планира и се подготвува нов проект. Ние во текот на секој месец, порано имавме секој месец одредена акција за одредена целна група. Сега исто така имаме акции, кампањи, меѓутоа ние тоа сега го правиме во однос на тоа што им е потребно на целната група, на публиката и во таа насока се насочуваме и делуваме. За новогодишните празници имаме гифт картичка. Таа гифт картичка е затоа што знаеме дека за нова година ние сите сакаме да добиеме некаков подарок, некој нам нешто да ни подари или ние на некој да подариме и гифт картичката, односно тоа е значи вие купувате картичката на АМСМ, дали сакате Класик или Европа премиум, останува на вас и таа гифт картичка ја подарувате на некој ваш близок и верувајте дека кога ќе подарите еден таков подарок
кој има толкава вредност, например Европа премиум картичката изнесува 60.000 денари, вредноста на тој ваучер што може да му го подарите на некој ваш пријател, а картичката која ќе ја купите за Европа премиум класе, кој се изнесува на територија на Република Македонија 20.000 денара, значи вие давате вредност на толкав подарок на ваш пријател, така да оваа гифт картичка што ние така ја нарековме сега за овој празничен период, односно картичка која вие ја купувате и ја подарувате на некој друг, е всушност со оглед на тоа дека за Божик, за Нова година се подаруваат подароци. Ние наш предлог, ако сакате некому нешто да подарите, е токму овој производ кој се надевам, верувам и сум убедена дека нема кој нема да биде пресреќен да го добие, затоа што тие што се возачи, но и тие што не се, кога се во автомобилот со некој од тие што се нивни пријатели ги управуваат со моторното возило, ако не де Боже нешто ви се случи на пат и кога некоја услуга добивате бесплатно или ја добивате со одреден, значи до одредена километража бесплатно и со одреден попус и кога ќе направите математика колку вие се заштедиле со поседување на таа картичка и сте заштедиле од вашиот буџет, навистина тогаш сваќате дека овој производ и тоа како ви е потребен. Така. Споменавте претходно дека имате повеќе активности за различни целни групи. Колку свеста кај граѓаните работи поактивно со овие благодарение на овие активности кои што ги имавте? Што кажува вашите искуства? Позитивно ме искуствено. Така, големена верувам бројот на сите овие совети кои што ги кажувате, дека повеќето ги... Собраќајната култура, јас ќе кажам, е резултат на домашното воспитување. Так. Значи, ние акцентот може да го ставиме и секојдневно да зборуваме и во медиумите, и да пишуваме, и на веб страна, и на паметни телефони, и социјалните медиуми, значи се она што е сонесува медиум каде што ние може да пласираме информација за подигање на собраќајната култура, ние може тоа да го правиме во неограничени и во зголемен број на обем во однос на тоа прашање. Но проблемот е доколку ние како индивидуи не сакаме да работиме на самите себе, да имаме поголем или повисок степен на собраќајна култура, во тој случај ние заедно и вие медиумите и ние како институција не може ништо да направиме ако луѓето тоа не сака да го прифатат и не сака да го применат. Сега тука имаме законски одредби, имаме казни и така натаму, се со цел да им кажеме дека тоа е за нивно добро. Значи, АМСМ работи како општествено одговорна компанија да зголеми безбедноста во сообраќајот од една страна, работиме да им кажеме дека сите оние нешта кои ние апелираме, да носат сигурносен појас, да возат велосипед. Зошто? Особено во пролетниот, летниот период. Да си, на пример, можеме да кажеме во Скопје, каде што имаме голема динамика на сообраќај, да се намалат тие гужви кои секојдневно ние се соочуваме и ни представуваат стрес и нервоза. Второ, е здраво за нив како луѓе, како луѓе е здраво и за многу побрзо време може да стигне до саканата дестинација. Че јас можам да кажам од проектите кои ние ги реализиравме во извинатиот временски период, искуството покажува позитивно. Зошто? Ако пред неколку години направивме истражување дека на родителите, значи не им беа проблем парите за да купат детско седиште, туку тие нема информација и не знаеа зошто е да го користат тој уред во автомобилот. Кога ние им ја кажавме статистиката, колку деца умираат на патиштата, колку имаме повредени на патиштата на глобално ниво, дека ако во таа декада на акцијата која ние сме вклучени од 2011 која трае до 2020 година, ако не се превземат соодветни мерки, дека ако бројот на смртност на луѓето во светот сидата е прв број еден индикатор, сообраќајните несреќи до 2020 година, ако бројкиве не се намалат, ќе биде број еден. Значи од второ место ќе оди на прво место. Тоа се алармантни податоци каде што ние апелираме и за тоа таргетираме и правиме кампањи. Сега јас за конкретно и за оваа последнава сега што ние за детски седишта можам да кажам дека јас сум многу позитивно изненадена зошто луѓето доаѓаат во населени станции технички преглед, бараат наlepница бебе во автомобил или дете во автомобил. Значи тие сакаат да ги обележат нивните моторни возила. Гледам дека веќе ако не може да се дозволат да купат, тие позаемуваат детско седиште, она што ги советуваме. Значи ние немаме комерцијална цел за да се продаваат детски седишта. Нашата појдовна основа за тој проект е да има безбедносна нишка во таа работа. Ние велиме да, позајмете детско седиште, но два параметри ви се клучни. Првото е дали тоа детско седиште доживеело или преживеело сообраќајна несреќа, ако било
во сообраќајна несреќа во ниеден случај да се користи. И вториот параметар, дали вградените каиши кои ги има на некои уреди од детските седишта, зависно од кој производител се, доколку се во функција, не се излитени, односно не се искинати, тие може да го користат тоа детско седиште. Доколку немаат вградени и може да го користат безбедносниот појас од возилото, во тој случај апсолутно може да си поземат и да го користат тоа седиште. Така да нашата цел е повеќе безбедносна во однос на параметрот за детски седишта, можам да кажам, значи чувствуваме, гледаме со оглед на интересот каде што имаме телефонски јавувања, каде што имаме кога ќе излезете на улица, ако порано не сум можела да видам возило со детско седиште, сега на пример бидејќи фокусот ми е мене во тоа, гледам се повеќе и повеќе. И децата се поставени соодветно и како што треба. И тоа мене ме радува бидејќи ние сме допреле до таа ранлива категорија, затоа што децата и младите генерации се идната генерација која треба да создадат поголема сообраќајна култура во сообраќај, затоа што овие што се поискусните возачи кај нив можеме да влијаеме, меѓутоа не толку многу колку кај младата целна група, така да ние и фокусот го ставаме на категорија од 16 до 18, веќе нели со новиот закон од неколку години, за да управуваш моторно возило за Б категорија зборувам, нели може и од 16 години. Значи им се обраќаме и на нив да им кажеме дека во ред е желбата да сакаш да управуваш моторно возило, но треба да знаеш кои се последиците доколку не знаеш да се справиш во таква ситуација. Така да проектот минатата година што го имавме со велосипедистите, нашиот слоган тогаш беше дека велосипедот не треба да се користи само како средство за спорт и рекреација, дека треба да се користи како јавен превоз. Значи како што се возите во автобус, во такси, дека можете да го возите и велосипедот. Мене ми изненадува кога јас ке тргнам од кај мене дома до работа. Јас некогаш одам и пешки, некогаш со кола, некогаш и со велосипед. Многу ми е драго што веќе во Скопје гледам урбани луѓе кои возат велосипед, кои го користат како пресво за да отидат на работа и да се вратат. Навистина тоа е еден параметар кој укажува дека тоа што ние го правиме, луѓето го следат и го практикуваат. Сега колкав е процентот и колку тоа може да потрае и да се зголеми интензитетот во рокот една година. Значи, знаете, во пиарот и во креирање на кампањите и во маркетингот не можеме да го мериме во 6 месеци, во години, така натаму. Ние можеме да почувствуваме одредена од нашите лични перцепции да процениме дека нешто се менува, меѓутоа за да некоја работа се промени треба подолг временски период за да кажете со сигурност дека толку проценти е зголемена, намалена или е направена промена во однос на кампањата, но битно е дека ние сите тие кампањи што ги правиме континуирано ги следиме и нашата тенденција е дека тоа што сме го направиле пример пред 2-3 години, например, ако сме имале кампања да ги промениме навиките, односно да не се зборува на телефон, да се става сигурносен појас, после 2-3 години да видиме дека стварно населението кој го правува моторното возило да користи сигурносен појас, пред се ради нивната лична безбедност, па потоа за другите соучесници во автомобилот. Така. Господи Росана, пред самиот крај, убаво би било да кажем уште еднаш кој е вашиот совет за побезбедно возење во овој зимски период кој што ни престои? Сите учесници во сообраќајот ги советувам да имаат висока развиена сообраќајна свест и култура, да бидат потолерантни, да не бидат нервозни. Во сообраќајот нема импровизации, да не брзаат, затоа што сите нас не гази времето и сите ние сме многу нервнози и брзаме и така натаму. Јас ги советувам значи да бидат смирени учесници во сообраќај, да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Она што е карактеристично сега е да имаат задолжително поседување на зимска опрема во моторното возило. Да повториме, синџери во моторното возило, гуми, односно певматници со длабочина на шара од 4 мм на сите 4 тркала. Не случајно го потенцирам ова на сите 4 тркала. Во минатото искуството на АМСМ покажува дека граѓаните од екзистенционална гледна точка прават пресметка и велат ќе ставиме 2 летни гуми, 2 зимски гуми. Меѓутоа, од 2015 година бидејќи законот им овозможува да користат и летни гуми, значи бидејќи нели гумите се тие, тоа е нашка тема во однос на гумите, дали се летни или зимски, значи не е битно, битно е шарата на длабочината на гумата да биде 4 мм. Значи да го применат ова, затоа што не секогаш треба да бараат оправдување, ќе го направам утре, ќе го направам задутре и ќе заборават и нема да го направат.
не се работи дека обврската и нешто што ти е наметнато законски треба да го направиш затоа што на некој така му текнало. Не, тоа е ради твојата безбедност, затоа што верувајте кога ќе заврне првиот снег, највише сообраќајки, највише проблеми, највише телефонски јавувања во нашиот контакт центар има токму поради несоодветна подготвеност. И исто така, многу е битна техничката исправност на моторното возило. Сметам дека секој од нас може да најде еден час да помине во некој од станиците за технички преглед, еве во Велес, во нашата АМСМ во Велес, да си направи технички преглед на моторното возило, да види во каква состојба му се кочниците, светлата, да види што е она што му треба за моторното возило за да оди да патува. Јас ги советувам пред да одат на пат, независно дали во Скопје, односно дали на територија на Република Македонија или надвор од Македонија, да се јават, да си обезбедат информација каква е состојбата на магистралните регионалните патни правци, каква е состојбата на граничните премини, што им треба во државата каде што патуваат. Значи, АМСМ е тука 24/7 да им помогне за сето она што им е потребно и неопходно, и сметам дека немаат оправдување, бидејќи станува збор за нивниот живот и за животот за нивните најблиски. И нашиот слоган е патувајте безгрижно, токму поради таа цел да не им помогнеме да имаат безгрижни патувања. Така. Мене ми останува само да ви се заблагодарам. Ми беше чест и задоволство што разговаравме токму на оваа тема, да слушнат сите наши гледачи нешто корисно за овој период од годината кој што ни престои. Ви благодарам уште еднаш и се надевам дека повторно ќе бидете дел од нашата утринска програма. Ви благодарам за одвоениот време и простор. Многу ми е драго што безбедноста во сообраќајот ја третирате, давате поголем временски период каде што ние можеме да кажеме и да ги посоветуваме сите учесници во сообраќајот. Ќе ми биде многу драго ако некој од гледачите денеска првото нешто што ќе го направат е да си направат технички исправност на моторното возило, да имаат соодветна зимска опрема во моторното возило, а тие што патуваат да си обезбедат сообраќајни информации кои нив им се потребни.